Почитувани, неодамна владата најави проект за развој на планинскиот туризам во општините низ Македонија. Кочани, Берово, Крушево, Делчево, Вевчани, Маврово и Ростуше. И тоа е добро, но лошо е што и покрај два министри во владата, Коњановски и Ивановски, повторно го заборави Пелистер. Пред повеќе од две години, токму овде се појави свлечиште на ионака лошиот пат за Пелистер. Движењето на автомобилите е ризично, а автобусите не можат и не смеат да се качуваат. Зошто градоначалникот Талески и ДПМНЕ две години ништо не превзедоа за санирање на ова опасно свлечиште? Зашто потрошија 200 милиони евра буџетски пари, а не издвоија ни цент за Пелистер? Вака не се гради планински туризам. Се поставува наградно прашање. Ако за набавка на сајлата за зичарницата на Талески ДПМНЕ им требаа пет години, колку години ќе им бидат потребни за санирање на ова свлечиште? Очигледно, за решавање на овој проблем потребни се волја и желба, а не вешто префрлање на одговорноста меѓу централната и локалната власт сите овие години на штета на битолчани. Доколку веднаш не се интервенира на овој патен правец, на Пелистер ќе има само уште една промашена зимска сезона.